За изградба на државен студентски дом во Штип засега има само желба, иако уште од формирањето на универзитетот беше најавено изградба и на нов студентски дом во Штип, 7 години потоа студентскиот сѐ уште го нема. Од Министерството за образование и наука тврдат дека студентски ќе се гради тогаш кога општината и универзитетот ќе го побараат тоа. Универзитетот Гоце Делчев и градот Штип се оние кои што ги диктираат потребите за изградба на студентски дом на ниво на територија на општина Штип. Сето тоа го правиме врз основа на анализа на потребите. Во оној момент кога тоа ќе биде дел од потребите утврдени врз основа на бројот на студенти, Владата на Република Македонија секогаш е подготвена да за тоа излезе во пресрет. Од друга страна, универзитетот постојано укажува на континуираната потреба од сместувачки капацитети. Нашите ставови во поглед на тоа дека треба да се обезбеди сместувачки капацитет во Штип се континуирани и јасни. Во делот на размената на студентите ние имаме, знаете, интензивна размена на студентите преку Еразмус програмите и мобилноста на студентите и мислам дека секоја идеја која оди во насока на тоа да се обезбеди подобар студентски живот и услови за студентите е добродојдена и мислам дека не би требало да има некој во сегментот на образованието да тоа не го поддржува. Мислам дека доколку постои идеја за таква идеја од Министерството за образование и наука и култура, ние ќе ја поддржиме максимално. Во меѓувреме, општина Штип обезбеди и локација каде студентскиот треба да се гради. Просторот кај старото нервно одделение е местото на кое треба да никне новиот студентски дом, но кога тоа ќе се случи е големо прашање. На Штипскиот универзитет студираат околу 20.000 студенти, од кои повеќе од половината се од страна. Дел од нив секојдневно патуваат до дома, додека околу една третина или 5 до 6.000 студенти секоја година бараат кревет повеќе во Штип. Во државна квота општината може да обезбеди не повеќе од 400 легла. Останатите покрив над глава бараат во приватните сместувачки капацитети.